Членовите на Здружението на граѓани Јосип Броз Тито на 4 јануари одбележаа една деценија од основањето. Во препознатлива декорација со символите на маршалот и на поранешната држава СФРЈ, прво беше емитувана химната „Хеј Словени“. Потоа претседателот на Здружението Трајче Трендов ги запозна присутните со активностите што беа реализирани во изминатата 2015 година, како и со тоа што ги очекува во 2016. Пред девет полни години се основа Здружението и по тој повод ние се собираме, што значи веќе 10-та година како функционираме, а пред тоа и неколку години у склопу на Скопското здружение. Имаме над стотина членови, со тоа што не радува дека веќе се јавуваат и млади членови, со што има шанси да ни се подмладе друштвото. 2015 оценуваме како добра и успешна година за нас како здружение, бидејќи добивме нови членови, бидејќи како и секогаш организиравме штафета на младоста низ Кочани и околината и го посетивме гробот на нашиот патрон, претседателот на Југославија Јосип Броз Тито и на неговата сопруга Јованка. За 2016 планираме да продолжиме со нашите активности. Пак ќе организираме посета на гробот на нашиот патрон, маршалот на Југославија Јосип Броз Тито и на неговата сопруга Јованка. Ќе организираме и други активности во рамките на Југославија, се разбира, секако во рамките на нашите возможности. Одбележувањето на еднодецениското постоење беше заокружено со песни инспирирани од Народноослободителната војна и од делото на Јосип Броз Тито.